Добро, почитувани медиуми, сакам да ја информирам јавноста за промените кои што се случени во раководствата на детските градинки Вера Цервири Трена и детската градинка Астибо. За нов директор на детската градинка Астибо е поставена досегашната директорка на Вера Цервири Трена, Ивана Ангеличкова, или практично направивме рокада на позициите, а за нов директор на детската градинка Вера Цервири Трена е поставена како в.д. директор Ана Јакимова. Причина заради оваа промена во раководствата на детските градинки е незадоволството мое лично од досегашното работење на досегашниот директор на Астибовата градинка и сомнежот во неговото финансиско работење. Чекорите кои ќе бидат превземени во периодот кој што следи е новото раководство да направи комплетна ревизија на досегашното работење со пријава до надлежните институции, до Државен завод за ревизија, да се направи една анализа на финансиското работење на досегашниот директор на детската градинка Астибо. Она која што е моја надлежност е да направам чекор кој веќе го направив со смена на директорската позиција, а надлежноста на релевантните институции очекувам да во јавноста биде проследена во наредните недели и денови, затоа што тие треба да утврдат одговорност доколку ја има. Мојот сомнеж јас го споделив со смена на директорската позиција и она која што сакам да го превземам и да апелирам до сите останати чинители во функционирањето на локалната самоуправа е дека нема да дозволам неодговорно однесување на ниту еден функционер на локално ниво, затоа што сите ние имаме одговорност да бидеме сервис према граѓаните и одговорно да се однесуваме со позициите кои ги носиме. Во периодот кој што следи, очекувам од новите раководства на детските градинки да продолжат во насока на рационализација, оптимизација на трошоците и ресурсите со кои што располагаат и да ја подобрат услугите и услугата кон крајните корисници, а тоа се најмладите, односно дечињата од предучилишна возраст.